дискусиите така не ги водиме ни на централно, уште помалку на локално ниво. Тој тип на разговор не сме го имале, тој тип на меѓусебни односи не сме го имале никога, би ни било најтешко, а сега дефинитивно како дел од владеачка коалиција со огромна одговорност, тоа не личи на нас. Така што ќе ве замолам, знам дека се некогаш овие манипулации и комбинации многу интересни, меѓутоа ако се вратите назад ќе видите дека секој пат тие пласирани спекулации и манипулации се покажале како неточни.